Следува прегледот на информациите во вестите на Канал 8. Советот на општина Кочани на последната седница донесе одлука за зголемување на месечниот износ на стипендиите за студентите. Од оваа учебна година наместо 2500, тие ќе добиваат по 3000 денари месечно. Студентите кои се школуваат на државните универзитети во Македонија и годинава ќе можат да конкурираат за добивање стипендии што ги доделува општина Кочани. При тоа, износот е зголемен во споредба со лани. Наместо 2500, тие во наредните 9 месеци ќе добиваат по 3000 денари месечно, за што одлука донесе и Советот на општината на последната седница. Вообичаено огласот за пријавување на заинтересирани студенти за стипендија се објавуваше кон крајот на октомври, но токму усвојувањето на одлуката за покачување на износот за кратко го пролонгираше повикот за оваа година. Со новиот конкурс би требало на 25 студенти да им се овозможи да добијат финансиска поддршка. На седницата на Советот имаше размислувања сумата што општината ќе им ја додели на студентите да биде и нешто повисока. Бидејќи информациите дека државната стипендија е минимум од 3300 денари па нагоре, мислам дека ние треба општинската да биде на минималното државно ниво, како не би се откажувале студентите кои што се жители на нашиот град во полза на онаа другата стипендија. Мислам разликата не е голема. Советниците изразија задоволство што се прави рамномерна распределба на стипендиите во однос на различните струки, но и според различната етничка и друга припадност на кандидатите. Сите стипендии кои се планирани од општина Кочани ќе бидат доделени. Тоа ни беше посочено дека досега имало случаеви кога не биле до крај доделени стипендиите, така да се прави јасна дистинкција помеѓу дефицитарни кадри, стипендии на социјални случаеви, да, па тука беше опфатена и категорија месечини на роми, студенти, така да навистина ова е за пофалба и се надевам дека ќе најде на добар прием кај граѓаните, кај студентите. Членовите на Советот на општина Кочани излегоа со ставот и е потребно посебно да се води сметка за студентите од дефицитарните струки и можноста по завршувањето на школувањето тие да се задржат овде. Ние како општина се соочуваме со дефицит на медицински кадри, да биде ставен како посебен критериум во кој што посебни стипендии ќе се одвојуваат за лица кои што, тоест за студенти кои што ги изучуваат овие медицинските науки. Како иднина треба да се размислува, да се вклучат уште од прва година, бидејќи за да ги поттикнете вие, за да ги поттикнете да се запишат, значи треба нели поволноста да се понуди, бидејќи овие стипендии се од втора година. Мора да има некое решение, да се изнајде соодветно решение, дали со задолжување за враќање на крај на средствата ако има прекин или не знам како, со цел да допринесеме во стимулацијата на запишување на овие факултети. Позитивни оценки за правилникот за распределба на стипендиите имаше и во врска со решението парите што нема да се потрошат да останат за истата намена. Бидејќи се зголемуваат трошоците за живот, исто така треба да се зголемува и прагот на оваа стипендија. Исто така убаво е што во правилникот е предвидено дека доколку некој што е корисник од оваа стипендија се откаже, истото ќе се пренамени, односно парите нема да останат во општина Кочани, туку рационално ќе се искористат за да се наменат на друг стипендист. Постигнатиот консензус меѓу советниците отистанува збор за добро изработен правилник за доделување на стипендиите, придонесе тој да биде едногласно усвоен. Се очекува деновиве да биде објавен и конкурсот за стипендирање, пошто кандидатите ќе можат документите и пријавите да ги поднесат во едношалтерската канцеларија или по пошта на адреса на општина Кочани. Пожарникарите од Кочани пред пладнето гаснеа пожар на помошен објект кај градскиот плоштад. Се интервенираше со 2 возила на територијалната противпожарна единица, а освен материјална штета за среќа во настанот немаше жртви ниту повредени лица. Пред пладнето околу 9 часот во помошен објект на улицата Стив Наумов во Кочани избувна пожар, што предизвика негово уништување. Најпрвин чадот го забележале соседите, а неколку минути полецна се појавиле и силните пламени јазици што го зафатиле покривот на шупата, пошто веднаш била повикани против пожарната единица. Пожарникарите пристигнаа со 2 возила и веднаш го започнаа гаснењето на огнот, што се закануваше да се прошири и на блиските објекти. Најголема опасност имаше за објектот на гимнастичкиот клуб Кочани, што практично е залепен до опожарената шупа. Но освен исчадената фасада, кај него немаше друга материјална штета.
И покрај интервенцијата на пожарникарите целосно изгоре покривот на помошниот објект зафатен од огнот. За тоа придонесе и старата дрвена конструкција, што само за половина час се претвори во пепел. Според информациите, во куќата во близина на објектот не живеел никој, така што нема жртви или повредени. Неофицијално од очевидци имаше тврдења дека огнот се проширил откако претходно била запалена сува трева во непосредна близина, а ветрот придонел пламенот да се прошири кон гредите од покривната конструкција. На местото на настанот увид направи полициска екипа, пошто ќе бидат познати причините за пожарот. Општина Кочани планира за наредните 24 месеци за фиксна телефонија, интернет и изнаемување сервер за веб страницата да потроши над 18.500 евра. Јавниот тендер за избор на давател на услугата е веќе објавен и трае до крајот на идната недела. Над 1.100.000 денари, без обврските за данок на додадена вредност, планира да потроши општина Кочани за набавка на телекомуникацијски услуги, односно за обезбедување фиксна телефонија, интернет и за закуп на сервер за општинската веб страница. Трошоците за телефонија се однесуваат за потребите на администрацијата, но и за територијалната противпожарна единица, за основните и средните училишта, градинката, библиотеката и за комуналното предпријатие Водовод, со оглед што сите тие се институции кои се под надлежност на општината. Според ставките во техничката спецификација, предвидено е да се обезбедат 20 претплатнички линии во фиксната телефонија, со можност за нивно евентуално зголемување за околу 20% според потребите на корисниците. Освен тоа се бара месечната претплата по линија да изнесува максимум 500 денари, а давателот на услугата во исто толков износ да обезбеди и бесплатни минути за разговор кон сите фиксни оператори во Македонија. За интернет услугата од операторот пак се бара да обезбеди 5 различни типови во зависност од брзината на размена на податоци, при што треба да се овозможи неограничен сообраќај со почитување на политиката за фер користење. За одржување на веб страницата на општината потребен е простор од 10 гигабајти и можност за користење до 150 мејл адреси. Јавниот тендер за избор на давател на услугата е веќе објавен и трае до 9 ноември. Избраниот понудувач има обврска да ја обезбедува услугата во наредните 2 години. Граѓаните кои уплатиле за огревно дрво, а се уште не им е испорачено, количините ќе ги добијат во наредните 2 недели. Од јавното предпријатие Македонски шуми велат дека навреме ќе бидат снабдени сите потрошувачи, токму на стартот на новата грејна сезона. Иако испораката на огревно дрво е при крај, се уште има граѓани кои не ги добиле количините за кои уплатиле средства. Нивниот број е мал, но останува загриженоста дали навреме ќе се снабдат со сировина за грејење за престојната зима. Од јавното предпријатие Македонски шуми информираат дека за 10 дена огревното дрво целосно ќе биде испорачено кај домакинствата во целата држава. Оттаму нагласуваат дека досега снабдувањето на граѓаните се одвивало со одредени потешкотии, пред се поради доцнењето на тендерските постапки. Втор момент биле неповолните временски услови во текот на летниот период, особено поради обилните врнежи на стартот на сезоната, кога била оневозможена сечата на огревното дрво. За да не се случат слични проблеми за наредната сезона, од јавното предпријатие информираат дека јавните набавки и тендерските постапки ќе започнат во средината на јануари за да завршат во март, со што ќе се овозможи новата сеча да започне во средината на април. Од сите подружници на Македонски шуми досега се испорачени над 300.000 метри кубни, а за испорака остануваат уште околу 6.000 метри кубни дрва за огрев. Неодамна јавното предпријатие Македонски шуми потпише и меморандум за соработка со Министерството за земјоделство и со Националното здружение на сопственици на приватни шуми. Со тоа треба да се изготви нова законска регулатива за правилно користење на шумските ресурси. Во библиотеката Ванчо Прке во Виница се одржа промоција на книгата Мојот професор Пророк, чиј автор е универзитетската професорка Вера Стојчевска Антич. Настанот е во рамки на одбележувањето на месецот на книгата, а е дел од 20-тината промоции, што оваа книга досега ги имаше во Македонија и странство.
Општинската библиотека Ванчо Прке од Виница беше организатор на промоцијата Блаже Конески во творештвото на Стојчевска Антич, на која беше представена книгата Мојот професор Пророк од универзитетската професорка Вера Стојчевска Антики. Настанот се одржа во рамки на одбележувањето на месецот на книгата, а за едно од најпромовираните дела на Стојчевска Антик зборуваше професорката по македонски јазик и литература Тања Анакиева Давидковска, која е и нејзина поранешна студентка. Блаже Коневски во една прилика ке рече: јазикот е единствената наша цела татковина. Додека постои македонскиот јазик, ниту една граница не може да не спречи ние да бидеме тоа што сме. Или големо ни е името, ке сакаат да ни го земат. Многу странски слависти кажуваат дека Македонија е оспорувана. Дури еден германски славист вика: вие немате економска моќ, не можете посебно да им покажете на луѓето кои сте и што сте, меѓутоа вие сте силни затоа што ја имате културата. И никогаш тоа нема да се промени. Професорката Стојчевска Антич рече дека уште од гимназиските клупи ги почитувала делата на Конески, не разбирајќи ја нивната суштина, но кога навлегла во неговата лингвистика и филозофска мисла, сватила колку голем човек е тој. Кога настана она прогласување, баш на моите двајца омилени поети Блаже Коневски и Кочо Рацин да бидат џуџиња, а во светот се големини, се изненадив. Искрено да ви кажам, настапи еден молк. Тој молк ме натера да ја напишам оваа книга Мојот професор Пророк. Што се случи со таа книга? Јас со денови, можам да кажам дури 2-3 месеци, бев толку вознемирувана од телефонски разговори кои ја бараа книгата, бараа нови промоции, толку многу продре во граѓанството во Македонија, што бев изненадена. Во седмата промоција ме поканија во Солун на меѓународен саем на книгата, кај што имаме професори, писатели, поети од целиот свет, да ја представат на свеченоста токму книгата Мојот професор Пророк, значи Блаже Коневски и авторот Вера Стојчевска Антич. Јас бев изненадена, зашто ова се случи пред договорот што го имавме со Грција, како што знаете, и бев изненадена дека токму тоа во сред Солун треба да се случи. Дури со некаква вознемиреност тргнав, но се вратив воодушевен. Книгата и местото на Блаже Коневски беше вивнато до небо. Промоцијата ја водеше нивниот најпознат, најголем грчки поет Костас Валетас. Меѓу другото, меѓу квалитетите, истакна дека е горд што бил добар пријател со Блаже Коневски, но само жали што Македонија не успеа да го добие Блаже Коневски најголемото признание, најголемата награда, да биде на највисоко ниво признат како најголем светски поет. Во рамки на промоцијата, извадоци од книгата Мојот професор Пророк пренесоа ученици од Виничката гимназија. Исто така беше направено и кратко представување на другите дела на Стојчевска Антич, во кои таа пишува за Блаже Конески. Во продолжение најава за спортскиот викенд. Ке се играат надпреварите во фудбалските првенства, при што Осогово ќе гостува во Свети Николе против Овчеполе, а фудбалерките на Кочани на домашен терен ќе ја пречекаат екипата на Борец од Велес. Кошаркарите на Баскет Дино во петтото коло ќе играат во Скопје против тимот на ТФТ. Викендов ќе се играат надпреварите од 10-тото коло во првенството на третата фудбалска лига Исток. Кочанскиот третолигаш Осогово ќе гостува на средбата со Овчеполе во Свети Николе, екипа која е директен конкурент на жолто-сините за врвот на табелата и во моментот се наоѓа на второто место. Токму поради тоа може да се очекува тежок меч за двете екипи, иако гостите од Кочани можат да бидат порелаксирани бидејќи на своето конто имаат разлика од 4 бода. Ова не треба да значи дека однапред треба да се откажат од можноста да остварат позитивен резултат и да обезбедат помирна разврска на настаните во есенскиот дел од првенството. Надпреварот со Овчеполе ќе се игра в недела на стадионот во Свети Николе со почеток од 13 часот и 30 минути. Викендов ќе се игра 9-тото коло во првенството на првата фудбалска лига во женска конкуренција, во која женскиот фудбалски клуб Кочани ќе биде домакин на средбата со екипата на Борец од Велес.
По минатонеделниот висок пораз во Струга од тимот на АС Юнајтед, нашите фудбалерки против Велешанки можат да бараат рехабилитација и остварување позитивен резултат. Фактот што гостинките се на предпоследното место со само 3 бода, колку што има и Кочанскиот женски прволигаш, им оди во прилог на домашните фудбалерки и им носи надеж дека по подолг период можат да освојат нови 3 бода и да се поместат од 11-та позиција на табелата. Средбата со Борец се игра в недела на стадионот Никола Мантов со почеток од 12 часот. Кошаркарите на Баскет Динопак, кои по одлично одиграните 2 кола и освојувањето на бодовите на стартот на првенството во втората Лига Исток и по минатонеделниот пораз на домашен терен, во четвртото коло ќе гостуваат во скопската населба Карпош против тимот на ТФТ. Домакините досега имаат само 3 бода од 1 победа и 1 пораз, но и надпревар помалку, така што неизвестно е каков ќе биде односот на силите на теренот. Минатонеделното непријатно изненадување што го приредија нашите кошаркари, веројатно ќе действува отрезнувачки, оти треба да се продолжи со истото темпо како на стартот, за да се задржат во горниот дел на табелата. Во моментот тие имаат 5 бода, но поради најслабата кош разлика се на четвртото место зад Борец Баскет и МЗТ Скопје Аеродром. Надпреварот против ТФТ како гостин, Баскет Дино ќе го игра в недела со почеток од 19 часот. Тоа беа содржините за овие вести на Канал 8. Благодариме за вниманието. Пријатно.